Ќе зборувам за Далчев. Пак ќе зборувам за заборавениот скулптор, заборавениот и неговиот брат Атанас Далчев, заборавениот поет, за заборавените на македонските простори. Оние кои се наша крв, наша плот, наши роднини, но само заради тоа што рекле дека нивната татковина е Бугарија и мајчиниот јазик е бугарски, ние од нив сме се откажале. И никој за нив не знае. Просто речено, Македонија е потоната во сопствениот кич, така што големите снимки, големите фигури кои се во градот се запазени, а кои се обичен кич. А вистинската уметност на Љубомир Далчев изложена е на поруга на градското население, како и другите остатоците од турскиот период и така. Едно време ова беше култно место за Скопјани. Тоа е споменикот на Гоце Делчев, подарок од бугарската држава, поточно од студиото на браќата Далчеви, на големиот бугарски вајар Љубомир Далчев. Споменикот беше гледан, негуван, вечно со цвеќе пред него. Сега граѓаните можат да видат што се случува тука. Ова е срам за градот и за градската управа. Впрочем, и другите споменици во градскиот парк не се во некоја подобра ситуација. Да кажеме нешто за авторот, Љубомир Далчев, големиот бугарски скулптор, брат на големиот бугарски поет, преведувач, писател, есеист Атанас Далчев. И двајцата после војната, после Втората светска војна, 44-та година, се ставени на тивка работа од Општествено-фронтовската власт, така што Љубомир Далчев некаде 67-ма, 8-ма година заминува за Америка, каде што одминува, починува во Охајо или во Калифорнија некаде на своја 99-годишна возраст. Неговиот брат, големиот поет Атанас Далчев, кој што пишува песна „Родината“ и така, останува во Софија и тој доживува заможни години. Иначе, семејството Далчеви е богато кукушко семејство, населено во Солун, а нивната мајка е од Прилеп. Така што нашите родови, българските и македонските родови, во ликот на овие двама, или трима, даже нивниот трет брат Борис Далчев, кој тој е архитект, говорат само за единството на народот кој то некогаш живеел заедно. Денеска, таа срамна ситуација е нешто кое го одбележува нашето национално битие, нашето чувство за култура. И, впрочем, тоа му се случува на најубавиот паметник на Гоце Делчев, било каде во Македонија и во Бугарија.